Добър ден! Вие сте на Радио Лидер, а ова е емисията Звукът на политиката. Аз съм Звонимир Янкуловски, а мой денешен гостин е човекът, кой имаше визията за Македония в 90-те години. Човекът, кой имаше шансата да го смени текот на развојот на македонската држава по победата во 98 година, човекот кој е контравезен во своите ставови, кој е интригантен и секојаш добър соговорник, тоа е господинот Љупчо Григорски. Добро дојдовте во емисијата Звукот на политиката. Добар ден, благодарам за поканата и професор Јанковски, многу среќа со овој нов, како да го кажам, информативен простор кој го создавате. Малце, да, идејата е да го изчистиме звукот на политика од премногу бучава, премногу шуми, премногу оно што се вели лаги кои ги слушаме во последните години. Ја ве следам од негде од 90-та година, да бидам искрен. Ако се сеќават, имаше направен факултет една расправа, беа собрани студентите, трябваше да се оди пред грчката канцеларија. Точно. И говоревте таму, а говореше и, ако не се лажем, Бранко Црвенковски со една свита. Не се сеќавам на тоа, да. Ја се сеќавам многу добро, затоа што подоцна бе во ректорат и како имаше еден коментар од дотичниот дека го смениле текот на протестот, дека студентите биле разубедени и тоа шпрфат ве видов, да. Зборувавте на митингот, ги повикувавте, а потоа нормално ве читав, ве следев и да, бевто свежување во нај југокомунистички амбиент во Македонија, кој беше може би последниот во Југославија во тоа време и со вашите идеи кои беа, да кажеме, еретички во тоа време, без оглед што се случуваше и се наветуваше распадот на Југославија, така што, да, ги знам вашите ставови, ги знам вашите размислувања од 90-тите години. Она што мене ме интересира. Македонија беше се што имаме, така зборуваше првиот председател на Македонија, кој искрено не веруваше во независна Македонија, иначе немаше да го води онај проект за спасување на Југославија на Малена. И денеска ја имаме Македонија на што остана. Дали ова е Македонија на што ја замислувавте во 90-тите? Професоре, благодарам што ме подсетивте за една работа која јас просто не знам дали сум ја воопшто една спомнал во овие 30 години. А дори сега ви ме подсетивте дека и некако и сум ја заборавил, ама ја извадивте од подсвеста. Значи, обично кога прашуваат која формира ВМРО ДПМНЕ, како се формира ВМРО ДПМНЕ, се обидуваат да ја свртат воденицата дека некои други се тоа. Многу луѓе, ја не зборам за младите, тие не се ни должни, меѓутоа зборам за оние што ни се генерацијски таму, нели приближни, забораваат дека јас пред да бидам во ВМРО ДПМНЕ бев во МАК и идеите практично што беа само сега што сакаат ВМРО ДПМНЕ како политичка партија, ма без мене да се ги припишат, самостојна Македонија, македонска независна дипломатија, македонска фудбалска репрезентација, ги спомнав и на првиот собир и на МАК. Меѓутоа, за тоа и сум зборувал. Меѓутоа, пред тоа имаше еден настан кој сега вие го гледате на многу чуден начин, сте биле сведок. Тоа беше, ќе ве подсетам, собир, не знам кој го собрал, тога беа тепањата во Косово. Имаше демонстрации во Косово и тогаш Милошевич гази местан беше приказната голема и тогаш Милошевич ги правеше тие големи демонстрации во Србија и во Македонија имаше една промилошевичова политика и некој на кој ниво собир, тоа во основа беше собир за подршка на србите на Косово и на подршка на политиката на Милошевич на Косово. И ние како добри соседи лојални сакавме да учествуваме во таа маса. И јас тогаш излегувам и викам: чекајте луѓе, зашто дискутирате? Вие се сеќавате, ние имаме наш проблем, немаме проблем.
и ги спомнав нели правата на македонците по соседните земји. После мене излезе уште некој, во исто време чув дека на градежен факултет исто така собирот се пресвртел од подршка на Србите на Косово во нешто друго и после дојде до оние познати демонстрации пред грчката амбасада. Така што, еве ова, благодарам на вистина што извадевте од мене нешто што јас сум го заборавил во мојата подсвест. Да, затоа што во вие 30 години забораваме многу, мислам. Да. Проблемот е со наметнатата амнезија која се обидува, затоа што ниеден процес во како што тече независна Македонија не е случаен и нема своја позадина. Позадина. Е, сега, одиме на вашето основно прашање. Дали е Македонија таква што ја замислувавме тогаш? Дефинитивно не. За жал, мислам, дука има неколку фактори. Не можеме да кажеме дека е еден фактор. Првиот фактор е, без сомнение, нашето перманентно чекање. Чекање. Ние нешто нон-стоп чекаме. И вие баш убаво го спомнавте тој момент. Сега само ќе подсетам дека Македонија меѓу последните кажа дека сака самостојна да биде. Долго се тетаравеше околу на Григоров и Избеговиќ. Сакаме федерација, сакаме вака, сакаме така, само не сакаме распад на Југославија. Подоцна целиот тој процес, никој не вели дека требало да земеме пушки да се бориме, меѓутоа можевме да ја подготвуваме Македонија барем финансиски, економски за поголема самостојност. Јас ќе ја подсетам, не требаше ништо друго освен девизните резерви, како што сите други правеа упади тогаш во југословенскиот динар, можевме не да правиме, барем да си го заштитиме македонскиот динар и да не ја почнеме самостојноста. Ама ние бевме последни чувери на Југославија. Не, последни чувери на Југославија. Сега, кога некој ми раскажува за големиот македонски патриотизам, значи може на некој што не бил сведок на тие настани. Ние ја почнавме самостојноста на Македонија, се сеќавате, со 20 милиони долари државни резерви. Да. А не требаше, не мораше така да биде. И не требаше така да биде, затоа што ги имавме парите кои можевме да си ги земеме едноставно што се наши. Што беше и парадоксот поголем. Кога ги сменивме денарите во нашите динарите во денари, сите динари ги собравме и како добри, лојални луѓе, ги вративме во Белград. Да. Барем тие последните динари да ги употребивме во системот на Југославија. Што кажав, сие чувавме до крај Југославија ние. Да. Понатаму, нели, кај нас последне падна комунизмот, ве се сеќавате, падот на комунизмот 98 година дори падна. Морам да спорам со вас. Да. Мислам дека комунизмот не е паднат во Македонија. Да, не ни паднат. Ми тоа да речеме, на граница се стави некаква една победа мала во целата таа битка, нели, што ја зборуваме. Меѓутоа, луѓето кои зборуваат за транзицијата, за падот на комунизмот, сакаат да го врзуваат со 90-та година. Не е со 90-та. Во Источна Европа падна комунизмот во 90-та, во Македонија падна прв пат, еве да речеме, со сите задршки што ги кажавте, барем формално 98 година, 8 години после сите други источно-комунистички држави. Највише ви спорам у тој дел што ја имавте шансата да го промените текот на движењето на македонската како премиер во тие години, не успеавте. Мислам, значи, предпоставувам и зашто декомунизацијата, во основа имавте шансата да ја декомунизирате Македонија. Значи, гледате, не успеавте во тоа. Господин Јанкуловски, отварате прашања кои се многу специфични и заслужуваат на вистина анализа. Значи, дали сум јас крив, зошто некои процеси... Не, јас сами одвелам. Да, крив сум. Ја ке дојдам на тоа. Да, на тоа, да, зашто ви се случува, да, ова. Да, јас сум свесен дека сум крив. Меѓутоа се обидувам да најдам оправдување. Знаете, ние кога доаѓаме во 98 година, формално се менува власт. Меѓутоа, јас се обидувам да направам сепак едно, како да се вика, национално помирување. Значи, и покрај тоа што тогаш имаше не знам какви се гласини, ние освен министрите и директорите на јавните предпријатија, ние се оставивме како што си беше. Дори и самата трансформација на државна безбедност одеше многу бавно. Вопшто, направивме едно пензионирање, па не знам, вака, така, иако за тоа, значи, имаше тогаш приказни, се сме менеле. Јас само ќе ви кажам, во мојот кабинет, целиот кабинет, што беше оставен од Бранко Црвенкуски, јас го оставив и работев со кабинетот на Бранко Црвенкуски. Од личната секретарка,
од познатата Махи, нели, постарите генерации се сеќаваат, од куварот во ова, од келнерите што беа таму, од советниците што беа таму, ни еден советник не беше избркан на Бранко Црнковски. Значи, од шоферот, што предходно што возеле таму остана. Значи, сето тоа беа знаци дека ја сакам помирување со стариот систем. Меѓутоа, тоа испадна дека не е баш така, од другата страна не функционира. Да, она што јас можам како лично чувство да ви го кажам, за тоа што вообичаено обкружувањето моје беше од другата страна. Како рече еден мој драг пријател на времето, веќе далеко од пријател, дека сум ги предал нивните идеали, дека они ме создали и оденаш сум ги предал во нивните, не знам какви идеали се тоа, не е битно, меѓутоа, можам да ви го кажам чувството дека бевте привремен премиер тогаш, затоа што така ве доживува, они, они играат тенис, они се проводе и чека да падните во тоа време. Меѓутоа, вашето помирување, ја искрено не верувам во помирување, јас сум за чисти, како сика работи во водење на држава или во начинот на кој државата треба да се движи напред. Да, помирувањето може би било посакувано од ваша страна, меѓутоа помирувањето со нив не е можно никако. Еве се гледа и денеска. Прочитајте ги последните колумни на одредени новинари од времето на комунизмот и од времето на транзицијата, ќе видите не само што се заговара во контекст на проблемот, прашањето со Бугарија, не само што се заговара забрана на политичка партија, што е надвор од памет, мислам, тоа значи вовет на авторитаризам и тоталитаризам во државата, дури се заговара и промена на уставот, надвор од политичката волја на поголем дел од граѓаните. Така што, очигледно, помирувањето не е процес кој може да успее, барем не во Македонија. Да, и после, за жал, имавме две несреки големи, тоа беше Косовската криза, каде што 400.000 бегалци примивме и учествувавме активно, и тоа е што нешто, за жал, и НАТО земјите, и европските земји го забораваат, нашата помош во целата таа атмосфера. Моите искуства говорат дека е едно од најдобро менеджираните бегалски кризи после Втората светска војна. Па, јас мислам дека кога ги гледам вакви големи кризи, знаете, неколку години после тој настани имаше она големата ураган во Нью Орлеанс. Јас често кога ги гледав слабостите, да речеме, на американскиот тој, како да го наречеме, евакуационен систем, спасителен систем, јас тогаш често коментирав, па чекајте, ние подобро се спасив, се справивме со тие 400.000 бегалци, отколку многу други држави што се справија во целата таа приказна. Тоа, 400.000 бегалци, еве Македонија и тогаш забила 2 милиони, колку се тоа 25% од плюс население да ви дојде. Да, да, да. И тоа етнички, како се вика, етничка промена, демографска промена постоеше опасност, така што не е спојно тој дел, ви го признават и надвор, да ви кажам, барем она што ја го знам. Мене ми е жал што, што Македонија не, до ден денеска јас гледам, ниеден премиер, ниеден преседател, него, како се вика, барем во говорите, него наплаќа према, према западните сојузници. Да, тоа што како, ако нешто со што треба ние постојано да ги подсекаме, чекајте, ние земавме на грб нешто што не беше наша политика, нешто што не беше наша идеја, ние бевме тука да докажеме дека сме Европа со НАТО, со целата таа приказна. И тоа го потврдивме. Да. Она што исто така ви забележувам сега, после сиве години, можам да ви забележам е дека 98. ја пречекавте со едно подебело досие од тајните служби, каде што беше следена политичката партија која ја формиравте и чиј лидер бевте. Подебело досие кој вчера се обидов да го сефам на интернет и оденаш гледам дека многу малце се пишува. Дури, може би, Филип Петровски го одржува се уште, како сика, надворот до наметната амнезија за тоа, за досието. Така е, да. Тврдина ли, како се ви викаше, каде што сте следени цело раководство на ВМРО и каде што точно се знаеше кој ги издава наредбите, надворот, она што беше уставна гаранција на неповредливоста, на приватноста. А кога зборувам за тој комунизам, делот тоа е, нели, следењето на своите точно противници, при што, нели, има и различни нивоа на следење. Има едно
вие да го следите политичкиот противник само по телефон. Не, не, вие друго сте... е да му инсталирате шпионски апарати дома или во, во канцелариите. А трето е да, да земете хотелска соба таму, кој беше хотел, сега е без Вестрен, тоа беше некако друго се викаше... Да, без Вестрен, нели? Да. Друго е да земете во хотелска соба во без Вестрен и от таму да снимате преку прозорот кој влегува и кој не влегува. Старата во, добра служба во, си го е работила своето, како шо треба. И четврата димензија е да уфрлате своји луѓе, значи, што ги викаме ние кодоши или еве агенти на службата на Држана Беда, да свесно да уфрлате во политичката партија, па тие таму да прават роварење. Тоа се четири димензии на една држава, на една држава како може да го следи. Секоја од тие афери е доволна за паѓање на влада во една демократска држава и за освен во нашата. Освен во нашата. Токму тоа е вела дека ВМРО е испостава на тајната полиција, дека е формирано тајната полиција. Тоа може да расправаме, меѓутоа дека сте предметно обработка. Ја мислам до ден денешен тоа е. Така е. Гледате, професоре, значи, тум ја слушал таа приказни, ако се помалку и помалку на времето се обидува некој ова. Знаете, каде е најприсутна таа теза дека ВМРО ДПМН е, е формирано службите во Бугарија, што е многу интересно. Тука многу малку го анализираат. Да, тоа ќе дојдеме после за да, тоа. Тие нешто се разочарани од ВМРО ДПМН и затоа најлесно им е да... Да кажат, и таа теза таму е многу поактивна отколку тука во Македонија. А меѓутоа она што можам да ја кажам. Значи, јас тоа имавте значи, во вашите редови луѓе кои треба да бидат лустирани. Тука е друга работа. Значи гледате. Значи јас вие еве сами гледате 30 години поминате, за мене една хартија не е извадена дека сум соработник на било која служба и може ми тоа многу пати сум го кажал и сега ќе го кажам, нема таква работа. Ја имав тогаш 24 години, имав една чиста енергија, имав една чиста идеја и таа идеја, енергија, нели, ја пласирав и освои еден дел од македонскиот народ. Освои поголем дел. Меѓутоа, освои поголем дел, да. Е сега, анализирајќи ја ситуацијата, значи, јас апсолутно се сложувам, најверојатно тие служби сега тогаш дали само македонски, дали македонско-југословенски, најверојатно македонско-југословенски, прво ме поценили мене како личност. Погледнете ви некој 24 годишен човек, нема да го земете, нели, ќе го третирате најсериозно, меѓу да ќе речете, не може да направи да, ништо. Меѓутоа, така, вашите ставови да, во тој период отстапува од она што беше така, државна значи, политика. Така, јас сметам дека сепак сум бил подценет. Дека, сепак, вие имате тука, го имате Гошев, го имате Максо, Гане Тодоровски, Анте Поповски, имаше многу, имаше Ѓорги Маријанович. Значи, сите тие може би биле во нивни точи многу посериозни фактори, отколку да речеме едно ново ВМРО со 24 годишен лидер. Меѓутоа, резултатите на првите избори сосема друго кажува. Ама, токму тука е, значи, може би недовол, значи, малата одредена подценетост. Второ, ти очигледно во мојата близина инсталира доволно луѓе за да рече не што и да прави тој ќе биде под некаква контрола. Значи, да. Јас анализирајќи ги луѓето околу мене, значи анализирајќи ги луѓето околу мене, веќе неколку пати јавно јам кажано некои сомнежи, сега не сакам пак луѓето да ги како да кажам да ги можеби без докажи денонцирам, меѓутоа анализирајќи го нивното однесување, сваќам дека тие биле нели на некој начин играчи на тој систем. И тука беше можеби тајната зошто ние на првите избори одеднаш освоивме нели толку многу гласови. А веќе кога првиот пат освоивме, веќе немаше како понатаму да се запира тоа и така тргна приказната. Да. Тачно, тоа вашиот она што мене ме разочарува млак одговор, вие и кажавте дека идејата која била идејата позади тоа, иако јасно беше дека тајната полиција никогаш не е престана да се интересира во она што се случува во ВМРО ДПМН. Не, еба, овие 8 години што ги спомнавте, јасно било дека после тоа не стануваме целосен фокус. Не, вие сте се уште. Јас и уште. Меѓутоа ќе ве подсетам и на нешто многу специфично.
А покрај следењето, покрај следењето, покрај и личното, и телефонското, и се, имаше нешто што го надминува и минималниот прак на демократските правила на игре. Тоа беше аферата Сина Птица, ако се сеќавате. Тоа ке дојдам. Сина да, Птица. Аферата Сина Птица. Сеќавам многу добро. Тоа што му го направи, сеќавате на ПДП тогаш, со затварањето на генералниот секретар, на, па и председателот на ПДП, ако не беше затворен, сега не се сеќавам, демек тие имаат вооружено крило. Сина Птица беше истиот обид. Значи, да се соберат луѓе од веќе дефинирани во ВМРО-ДПМНЕ и да се координираат и да се наоружат. Значи, чекайте, јас од самиот почеток заговарав никакво оружје, никакви пиштоли, пистол не сум носил со мене во тоа и било когаш во тоа време. Значи, и сега некој да ми кажува дека ние сме правеле вооружена сила во, значи тоа беше јасна политика за тотално практично исто како бугарските летоци, да бидеме реални. Делот приказната беше тоа со бугарските летоци. Целата таа приказна тогаш беше. Така што работела службата очигледно југословенска македонска во соработка со македонската, кој не читал има едно досие опера се вика, кое точно ви кажу. Да, тоа е опера, да, тоа е дел од опера, До која година соработуваат, мислам, многу блиску, далеко од тоа, на пријателски држави соработуваат нашите служби, македонската служба со една служба на север, која година, така што воопшто не ми изненадува. Меѓутоа, бугарските летоци, ако сакате Сина Птица, и сето она што е поврзано со ВМРО во основа, требаше да го гради стереотипот за ВМРО како политичка партија, односно како наследник на она, на со презнакот терористичка организација која требаше да го радикализира политичкиот амбиент во Македонија. Така што од тоа многу тешко се одбранивте, да ви кажам, и се уште така е. Таа идеја тече во јавноста. Така е, значи, вие и за жал со лустрацијата ние не успеавме, а мислам после пак Стојан Андов со неговата идеја, неговиот начин на лустрација, па ја скрос ја отклони идејата за лустрација и испадна на крајот некои периферни луѓе. Да, ја бев носител на идејата, еден од носителите на отварање на полицијските досија во ваше време. Целосно да отвориме, требаше... Она што ме разочара е оние кои во основа во сите источноевропски држави беа главни подржувачи на лустрацијата, кај нас беше обратно. Обратно, да, точно. То значи, да, во ваше време медиумите исто така има слободата, во основа не чепнавте таму, а тие ве срушија. Значи, кога медиумите се жалат сега на притисоци вака и така, јас велам вака, медиумите имаа шанса да станат трајно независни во нашите 4 години. Јас и до ден денеска прашувам. Има ли новинар на кој јас или некој од мојот круг му се јавил? Нема таков. А истите тие кажуваат колку им се јавувале во времето на СДСМ, колку им се јавувале во времето на Никола Груевски и дека се постојано пододелен притисок. Во моите 4 години, мислам, дури тие беа слободни, буквално, без никаква контрола, дори ни со обична клевета, да не бидат казнети. Една работа, 98-ма, напише на новинарка во еден дневен печат, дека дури и криминалот и личи на СДСМ, вас не ви личи ништо, не ви личеше, вас ви личи албанофобијата, иако... Таа беше наметната. Точно, затоа што луѓето забораваат дека првото тепање на албанците во Македонија беше во Мала Речица, онаа приватна журка на формирањето на универзитетот во 94-та година, а потоа тепањето во Гости, каде што беа истакнати албански знамења пред општината, каде Руфи Османи, мислам, го извлече најтешкиот, онај подебелиот крај. Меѓутоа забораваат луѓето дека во основа најголемата агресија према албанците доаѓаше токму од партијата на која се декларира како проевропска и како... Професоре Јанковски, исто така луѓето забораваат еден многу важен момент. Од тој наплив на подршка на Промилошич, јас сега не се сеќавам,
Ама тоа е некаде баш времето кога го спомнавте тој собир во на македонските факултети, на правен или филозофски, да, правен факултет. Ја направен беше. Направен, да, направен беше факултет, точно собирот. А во Македонија, последната, како да ја наречам, комунистичка влада, одзеда одредени права на албанците кои што постоеле од уставите 45-48. Јас сега точно не се сеќавам точно на конкретните работи, меѓутоа знам дека тогаш беше укината педагошката академија на албанците, да. И беа, мислам, јазикот на албанците кој беше официален или службен, сега не знам кој беше термин, во македонскиот устав беше сменет, и уште неколку членови од македонскиот устав имаше уставни промени со кои беа одземени точно конкретизирани права на албанците. Воред тебе, да речеме, тоа се случило во Југославија. СДСМ владееше од 90 до 98 година. Едно време дори имаше комплетен монопол после 94-та беа изборите, да. Така како бойкотиравме. Да. Комплетен монопол. Што ги чинеше? Како што ја направија целосната приватизација на Македонија? Како што го сменија, нели, уставот за, нели, со знамето, за тој прв договор со грците? Како што ја крстија државата БРМ? Како што направија многу, многу грубости во тоа време? Што ги чинеше во тие 8 години, кога има една многу конструктивна партија, ПДП, јас можам сега од денешен аспект да кажам дека ПДП била абсолютно збир на најдобрите албански интелектуалци во еден временски период, сега независно да ги секцираме тогаш, па после 30 години, тие 4 или 8 години, албанската партија имаше најдобар збир на албански интелектуалци на едно место. Што ги чинеше СДСМ во тие 8 години, ако не дува да ги повратат тие работи што беа одземени, кога едноставно има монопол на медиуми, има монопол на власт, значи, немаше тогаш проблем како сега да се собира 81 глас, мегуто, има тие 120 гласа има. Мегуто односот кон албанците во Македонија во основа е увезен од една соседна држава, така е, од Србија. Така што не ги имитиравме, не беше воопшто изненадување, така е, да, на однесувањето на, значи, многу свесно, а некои дури и несвесно во тоа време. Ајде, посреме да речеме, се појавија некои моменти каде што луѓето оправдано се незадоволневе кризата 2001 година или настаните во Куманово, некои убиството во Смилу. Тоа се оправдани револти кај што луѓето имаат право, нели, македонците, да, на револт. Меѓутоа, во тој период, јас мислам дека па немаше ни една причина зошто така да се однесува СДСМ према албанците. Да, освен она што ја кажав предходно, тоа е наследениот став од албанците од, да, себе што доаѓаше. Меѓутоа, точно, вас ви се случи и големо туго, ако не се лажам. Тоа вообичаено, да, на ВМРО, кога размислам вака, на ВМРО му се случи големо туго во 2001, да, година, како предвестник на кризата што дојде, односно, да, Танушевци што дојде. Видете, се случи, да, прислушувањето, Заев што го извади, јавно што го објави, мислам, она воереското слушање на прислушувањите разговори, кои, да, никојаш до ден денска не утврдивме, да, колку се веродостојни снимките, верувам дека се веродостојни, меѓутоа, дали имало манипулација со истите и во која насока, каква манипулација, до ден денска не утврдивме, да, тоа. Така што, она што мене лично ме фасцинира, тоа е леснотијата со која службите во основа ја работат ВМРО секојаш кога е на власт. Да. Видите, професор, јас тоа сум го кажувал и порано и сега ќе го потенцирам. Мене доста Димовска или некои од тие тамо началници кои беа во тоа време, значи, никогаш не ме прашала да задозвола дали треба да слуша некој во мене. И јас изворно и органски, поради сето тоа што се случувало, значи, затоа што битката 90-та година беше битка за демократија, нели? Да. И јас тоа сум го демонстрирала, еве како што ви кажа, во многу односи. Во односи према медиуми, во односи према политички структури кои сум ги оставил, во односи према бизнисмени кои не им фалело едно влакно во нашите 4 години. А, значи, истото тоа била моја идеја и во однос на службите. Значи, ни во еден момент мене не ми е представено дека одредени луѓе или новинари се биле прослушкувани. Зошто го правила тоа доста? Дали за да демонстрира?
да демонстрира еве дека има повеќе информации. Дека има повеќе информации. А дали беше иницијална каписла на тоа пучот што беше направен 2000-та година, кога се сеќавате, тоа малку се анализира во македонскиот политички живот. Меѓутоа, секаде, во секоја земја, ако имате официјална власт и некој и купува пратеници и сака да ја собере собори од власт, се вика државен удар. Се вика државен удар. Да, обичајно е тоа. А при тоа има нели и медиумска подршка, и има олигархија која стои за тоа, и има политички сили кои стојат за тоа. 2000-та година, 3 месеци или 2 месеци пред кризата во Косово, ние имавме обет на рушењето на владата со купување на 5 пратеника на ВМРО ДПМН. Се сеќавате на тој настан. Дали тоа било иницијална каписла на сето тоа? Дали некој од самите служби се понудил, мислам дека има и делот приказна тоа за да покаже колку се лојални нели на новата власт, а при тоа нели и да не оценуваат. Меѓу тоа, значи јас прво ќе ви кажам дека таму имаше исклучителен број на луѓе кои биле снимани во тоа време, многу мал број на луѓе, и имаше што беше многу интересно изведено снимање на амбасади. Тоа е обичаено, не се објавува. Значи, јас сакам да кажам дека јас мислам дека нема држава во светот. Вие гледате сега, се пред две години излезе дека Америка си ги слуша сите своји сојузници. Абсолютно е тоа. Аферата с новото. Не е ништо ново и ништо непознато. И сега некој од службите да вади, еве, да видите како ние ја слушаме француската, англиската или германската амбасада, па тоа е дури државно предаство на некој начин. Австрискиот имаш амбасада, убаво коментар, тогаш рече, вика, би бил навреден ако не слушам, не видам слушам, меѓутоа разговора што бил слушане, оно што го објави е во обичаено. Обичаен, така. Бенигден, така што... Сакам да ја кажам тој дел. Службите вадат слушање на странски амбасади. По дефиција е национално предоство на тој што го извадил тоа. Да, меѓутоа тоа е и вовет во вашето рушење од власта. Да, тоа е вовет во рушење. И почнувањето на косовската криза, да. А повторно се случува истото сценарио при менето 2014 година, така е, и повторно сценариото на поделбата на ВМРО се случува во последниве месеци, во актуализирањето на враќањето на поранешниот премиер во Македонија како некој баланс или подршка на оваа власт во можноста да го разеди на ВМРО пред изборите сега идната година. Сега приказана вистина, не знам што е вистина, колку е вистина, меѓутоа очигледно нешто во воздухот виси, што не е до објаснето до крај. Приказка која нормално, мислам, повторно истото, барем овие 30 години точно, и СДСМ поминуваше низ кризи, меѓутоа никогаш на овој начин, со овој интензитет и со медиумска, што се вика, покриеност. Така што мал се зачудува дека кризите, истата приказка се повторува кога е прашање ВМРО. Кризите во СДСМ се повеќе лични. Судени лични и тие веќе нели се расцепуваат, се делаат вака така. Додека во кризите на ВМРО точно во секој момент се гледа раката, долгата рака на длабоката држава. Да, и тоа е она што изненадувам. И медиумската покриеност, и агресивност, ако сакате, преголемата транспарентност во се што се случува околу тоа. Едно прашање кое, ми предизвикува дилеми. Ви обвинува за бугараштина. Вие нормално не ги криете своите ставови во тој дел, меѓутоа целата партија во основа стереотипот на делувањето на ВМРО ДПМН од 90-тите години почна со бугарските летоци. Про бугарската линија во ВМРО. Малце делува надреално, да не речам лицемерно, да се менуваат улогите денеска кога СДСМ е, како се вика, главниот поддржувач на бугарската линија, односно внесувањето на бугарите во уставот како услов за продолжување, односно почнување на преговорите за Унијата, а ВМРО игра сеја сосема спротивна улога, односно улогата на СДСМ во сите години, затоа што
да бидеме реални, наративот према Бугарија не е од сега. Овој наратив кој од Македонија... Кога памтиме за нас? Ја, од кога знам, Тенковските, како се викао ние, триаголници беа поставени дека нападот ке дојде од Бугарија, дека непријателот, наративот за Бугари и татари доаѓаше токму со определена цел. Кога, кога умре Тито, кога умре Тито, цела Југословенска, која беше тоа трета армијска област, беше на границите со Бугарија, не беше ни према Албанија, не беше ни према Грција, нигде, не беше ни према Италија, беше према Бугарија, и сега не знам горе према Романија. Ја знам дел че ово вриеше од камиони, тенкови, не, е... најразлични возила во тоа време, нели? А да не зборувам дека и нас како војници не спрема за напад од Бугарија. Податок дека, да, дека вашето рушење во 90-тите беше со, идејата беше со бугарските летоци, може да замислиме, значи, колкав бил анимозитетот према бугарската држава, да, во однос на, во однос така, на представувањето, да, на ВМРО како бугарска, да, партија. Значи, професоре, значи, јас мислам тоа во многу интервјуа, во мој многу текстови, во многу мој интервјуа, мислам, е јасно во, во минатите 30 години, дори од првото основачко собрание, ќе подсетам на еден текст таму негде пред изборите 98 година, што го напишав за Пулс, кој со кога ќе се помирува. Значи, да, јас над 30 години, как, може би 35 години, веќе сега немам малко и временска ова, како се вика ориентација, годините минуваат, читам македонска историја, кога што читам. Историјата ми е слабост, и геополитиката исто така. Тие ми се фокуси, нели, светска историја, балканска историја, македонска историја, геополитика. Значи, на 35 години читам активно македонска историја. А да не зборувам дека и во школскиот систем сум ја сакал историјата, ама друго, да речеме, сум учествувал на преварите на Кекец, Тито и комунистичката партија. Значи, и тој дел го имам совладано добро. Значи, мислам, сум го поминал, се што го поминал, некој што живеел во тој систем. Значи, сум имал петка по марксизам, сум имал петка по историја, сум бил оној кој предаваше, нели, војска кога бев... како се политички систем на војниците. Да. Значи, сето тоа беше тој македонски и југословенски период кој... ниту сакам да го крием, ниту сум го криел. И лесно е проверлив. Меѓутоа, значи, од кога почнав сам да резонирам, значи 35 години што читам македонска историја, за мене е јасно дека македонскиот народ и бугарскиот народ имаат една обшта историја, и се обидувам во минатите 30 години да дадам една мека варијанта, не хард варијанта, на целата таа приказна, и се обидувам да сменам нешто кај македонските историчари да се отворат по тоа прашање, затоа што за мене е јасно дека од секоја книга, од секоја литература, дури ако земете и оние што се пишувани во македонското комунистичко време, вие ќе видите дека таа општа историја со Бугарија е многу јасна и многу очевидна. И што е проблемот? Еве сега, од 45-та година, дали имаме ние општа историја со југословенските народи, дали имаме општа историја со Србите? Сега, ние, еве, сега уште имаме обшта историја со Србите, ако забележувате. Значи, да, да, во што е проблемот, ние да кажеме дека да, имаме една обшта историја со Бугарија, која јасно се гледа во природбата, се гледа во револуционерната ВМРО, се гледа меѓу двете светски војни. Гледате што е парадоксот. Вие ако погледнете историјата на македонскиот народ меѓу двете светски војни, што е интересниот феномен? Се што знаеме, дори и она што го криеме, она што се нарекува македонска историја, не се ни случувало во Македонија, се случувало во Бугарија, се случувало во Софија највеќе. Ние еве сега да речеме, ајде да видиме кои настани ги знаеме од историјата на Македонија во, меѓу двете светски војни. Во Мадарска Македонија или во Грчка Македонија. Во Грчка Македонија поуште го знаеме Метаксас, кој ги тепал македонците и толку, и ги терал да зборуваат грчки. Овде знаеме исто насилства, тепања, малтретирања, меѓутоа историја како историја немаме. Битките, идеолошките битки, комунисти, десничари, ВМРО Обединета, ВМРО на Ванчо, ВМРО на Тодор, убиства, сето тоа се случувало на Софиските улици.
И сега, вие како можете да кажете дека едноставно морате да кажете, ама тоа не е само наша историја, тоа е и нивна историја, затоа што па таму по улиците било страшно да се живее во една Софија, се пукали на секој кјош, тоа било Чикаго во Америка меѓу мафиите кои што се тепале, така била Софија меѓу двете светски војни. И ние едноставно мораме да ја најдеме таа. Што е проблем? Зошто е тој комплекс? Ја не можам да го сватам во Македонија. Нема комплекс. Ја велам, штом седна да преговарат, се е јасно. Да. Знаете, не преговарате за историја. Да. Преговарате за многу други работи. Нашите седна да преговарат, тоа значи дека ова што го кажувате, прифаќаат многу тези од тоа. Ја лично мислам дека која имате асиметрични историја, едноставно не можете да се најдете без оглед кои се точките на повезување. Без оглед кои се точките на повезување. Меѓутоа, југоносталгијата е доволно силна се уште и после 30 години. Ако ги прашате моите студенти во за Југославија, они ќе ви кажат дека најубаво се живеело во Југославија. Значи, и по 30 години. Значи, ја тоа го забележувам кај млади луѓе, што воопшто нема, допир со Југославија, ама слушаат од нивните родители. Да. И сега гледате, професоре, ние немаме вака во 30 години демократија. Ние, ја не су видел, сега може би некој напишал. Меѓутоа, немаме една сериозна анализа. Што Македонија беше во таа Југославија? Економски, демократски, национално, ако сакате, националните идеали. Не зборувам, сме имале опера и балет, нели? Националните идеали. Политички. Значи, ние немаме, значи, се уште тоа го држиме како нешто затворено, тоа беше убаво време. Чекайте, значи, јас постојано велам, дајте луѓе, подсетете се. Значи, зошто не им ги кажувате, правите работи, дистанцирајте тоа што сте биле млади од тоа што реално било. Знаете, јас секогаш имам убави спомени кога сум бил на одмор, како се викаше тоа во кај Петровас на море, имаше едно место одеа, цела Македонија одеше таму. Кај Петровас, да, да. Чањ. Сега, како се викаше, не го знам, тука негде Петровац на море беше еден камп. Да, моите мемории за тоа место се убави, па имаше од некои скопски училишта таму, па се дружевме, па се запознаваме. Меѓутоа, кога ќе направам анализа, значи, спиевме војни бунгалови, кои цел ден толку беа жешки, што требаше да чекаме еден саат од да си легнеме. Храната беше катастрофална. Немаше ден... Да, меѓутоа, некој... младоста си го прави своето. Немаше ден некој да не биде затрован од храна. Дори јас лично сум поминал према тоа. И уште го памтам сето тоа нискакви. Значи, тоа беше, како се вика, едно собирање на сето тоа. Или, значи, многу такви настани. Значи, до четврто, пето одделение, јас сум секој ден чекал леп, немаше леп во Делчево доволно. Имаше редици по 100 луѓе секој ден, чекавме ред да дојде леп да земеме. Па потоа прашаци, па зејтини, па млеко, па нема нешто... Луѓе не се сеќаваат на тоа време. Например, ја едва и дочекав првите демонстрации у Македонија да излезам на улица. Тоа, мислам, се годините кои, да бидам искрен, едва и дочекав да... се суши систем кој тогаш мислев дека е недемократски. Меѓутоа, југоносталгијата ви покажува колку е, како сика, семето на комунизмот, колку е изретено во Македонија и се уште јако. Затоа што имате една цела гарнитура на, ја ја велам, Македонија, нивна и наша, кои ја доживуваат Македонија како нивна, како наследство од нивните татковци, ако нивните татковци се сигнали од планини. И како сика си го присвоиле она што не им припаѓало, без оглед на сето тоа дека се воделе од некоја голема идеја, предпоставувам. Ама гледате, професоре, а тој феномен не е само во Македонија. Ајде да речеме дури Македонија и Југославија. Да речеме Македонија и Југославија дури имаше повисок стандард од другите источноевропски држави. Меѓутоа, вие кој ќе погледнете, ние сите знаеме е на Албанија во каква состојба беше. И 90-та година која падна системот со модел, тоа беше страшно. Да. Е сега, во една Албанија до денеска имате луѓе кои викаат Енвер Ходжа беше многу добар. Кои се тие структури? Тие се структури кои имале власт, кои најверојатно правеле некои злодела, кои имала некаква моќ малку поголема од другите сиромашни. Да. Биле побогат,
по-богати од целата сиромашнија што била. Го изгубиле тоа. Да, и тие го изгубили и жалат за тоа време. Да, меѓутоа, кај нас не го изгубиле, кај нас само си го надоградија. Тоа е проблемот. И тука е проблемот. Вие бевте она што би се рекло власта на ВМРО, интермецо во владење, во нивното владење. Да. Да се вратиме на малце пред крај на емисијата на по-вака, по-современи теми или по-актуелни теми. Македонија 2030 во Европа, верувате во тоа? Пошто сте дел од владината коалиција, да бидам реален, ја не верам, ќе ви кажам и зашто. Ако... Ете, професоре, ние изгубивме златни времења, оној познатиот самит на Букурешт, во Букурешка, што Буш директно се залагаше за влез во НАТО. Ако влезевме во НАТО, тогаш најверојатно веќе ќе бевме и членка и на Европската унија, и тоа некој времење очигледно не може да се надокнадат. Сега, гледате, она што се зборува Македонија 2030 година во Европска унија, од аспект на Европската унија, не зборам сега дори од нашите проблеми, дори не зборам ни од билатералните проблеми. Значи, проблемот е, сега, се обидувам да ги анализираме нив. Поставете се вие во една позиција на Франција, Германија, тако сакате и Шпанија и Холандија, другите еве да не ги бројам. Постојано имате проблеми со некој. Зборувам внатре во самата Европска унија. Имате проблеми економски со Грција, имате проблеми економски со Италија, имате проблеми политички со Унгарија, со Полска, секој нешто, значи сите сега еве да речеме Унгарија, Румунија, мигрантски проблеми. И сега еве сега вие сте тој што треба да лучувате што понатаму. Се викате, малку ми се проблемите со ова што го имам сега, па уште пет држави од Балканот да примиме, кај ќе ние економски. И затоа сметам дека еден дел е песимистички. Видето, сметам дека се повеќе и повеќе јас доаѓам до таа идеја дека можеби земјите од Западен Балкан, вклучително и Македонија, треба да прифатат едно некакво постепен прием во таа Европска унија, да речеме економски, правно, образовно, сето тоа да го тераме, а самите ние, да речеме, ја чув последната изјава Пендаровски, се или ништо, ние нема вака така. Мислам дека таа позиција треба малку да се релативизира и мислам дека самиот Западен Балкан треба веќе да влезе во иницијатива да рече, ајде што поскоро, дори не 2030 година, интегрирајте не во сите ваши институции, а она гласање, дали ќе имаме комесари, дали ќе имаме пратеници, дали ќе имаме како се ке, право на вето или не право на вето, тоа да го оставиме, да речеме со една еволуција од... Е тоа да биде не 2030, нека биде 2035, нека биде дури и после 15 години, меѓутоа, оној дел на вистинската интеграција, затоа што, еве сега... Еве се нече, интегрираме, да, Отворен Балкан. Да. Да, како го оценувате тоа? Не, Отворен Балкан не е баш замена на тоа што треба да биде. Далеко од замена, ја мислам дека тоа е некој вид на ЕУ Југославија. Да, тоа е доли отрагнување. Ете, Западен Балкан, Отворен Балкан според мене беше измислен за да Србија и Косово се приближат и да дојде до тоа конечно приближување. Меѓутоа гледам и таа приказна не функционира. Ниту приближно приближување, така што... Дори ескалира некои проблеми. Да, кавгата во ВМРО ја искоментиравте, не сакате да ја коментирате. Иако, дали мислите дека ќе се одрази конечно на резултатот, односно дека постои можност од нова поделба во ВМРО? Јас како што анализирам работата, партиските структури се цврсто зад Мицковски. Видите, она што гледам со социјалните мрежи, очигледно има многу, па не само социјалните мрежи, туку и анкетите. Анкетите се спроведуваат, да, на цела Македонија. Очигледно, анкетите се со намера да... Е, сега, и тие тоа... се, тие имат... Да. Ти така имат одредена така идеја, да, позади. Може и така е тоа, точно... Не би некако... мереле политичар кој не е, да, активен. Да. Можно е некој да темпираше некои анкети пред ова што се појави, да. Не, на предпоставени, да, прашања анкети не се прават. Малку ни изненадија нели тие анкети, меѓутоа беа некако пред кризата да дојде и така, да, може би некој подготвувал терен за нешто, се сложувам со тоа. Меѓутоа, очигледно дека Груевски си има своји приврзаници во членството, според тоа што го гледаме во социјалните, да,
Верувате дека ќе се врати? Дека би соработувал со СДСМ? Не, не можам да ја кажам ништо. Мал се и тоа делу е нереално. Нереално ми личи на мене. Да. Така што не верам. Во коалиција сте со СДСМ. Звучи неверојатно, морам да признам. Да. Доаѓаат избори, како планирате? Ке одите во коалиција или ке се обидете јас, сами? Јас можам да ја кажам... можам да ја кажам, еве сега кога го прашавте, значи покрај идеолошките разлики кои се случува во времето на Никола Груевски, и тоа поедно прашање, идеолошките разлики беа поедно таа антикризацијата, тој што ја започна. Јас бев еден од првите критичари на таа антикризација, после сада само се надовраза на тоа. Сега Мицковски, не знам, јас не можам да го доживеам ВМРО ДПМН како основен фронт на антибугарската кампања во Македонија. Значи, тоа да, не било... Стереотипот тоа, не е тоа. Тоа не е стереотипот, ама не е тоа ни реалноста. Тоа не е ВМРО кога се формирал, тоа не е ВМРО кога историски не ли функционирал, не е ВМРО меѓу двете светски војни и не е ВМРО што ние го направивме 90-тите години. Да, меѓутоа значи, е политички конкурентно во моментов. И тоа е. Носи политички поени. Ама... Јас секогаш сум сметал дека политичарите и лидерите не можат само да зборуваат за она што сака народот да го чуе. Ако беше така, ние ги си бевме денеска уште во Југославија. Ние кога кажавме сакаме самостојна Македонија, имаше многу противници во Македонија, и сега што ако не бевме ние, ги си бевме како Црна Гора, па најверојатно ги чекавме после НАТО да не бомбардира, па да сватиме дека треба да се отцепиме од Југославија. Значи, не е тоа идеологијата на ВМРО. И ние во овој момент, како што имав еден проблем само со Никола Груевски антиквизацијата, сега со Мицковски го имам проблемот на ВМРО ДПМН фронт и главен носител на антибугарската политика во Македонија. И во исто време, она што е жално, гледајќи го нивениот медиум Алфа Телевизија, главниот носител пак на србизацијата во Македонија. Тоа е се, само не е ВМРО. Значи, тие се две точки по кои да, имаме сериозно недоразбиране. Меѓутоа, власта во која прецепирате... Има многу слабост. И вие гледате, ние и критикуваме. Ние исто, нашиот пратеник Балковски многу често гласа против никој работи. Ние имаме сериозни резерви на некои нивни политики, посебно на економски план, и ние ќе бидеме најсрекни ако на наредните избори успеат сила коалиционните партнери и сите партии во парламентот да направат Македонија една изборна единица. И сметам за демократијата ќе биде тоа добро. Тоа очигледно нема да се случи, вака искрено. За жал и мене. Не ми изгледа дека ќе се случи. Знаете, секоја се појавува некој на кој одеднаш многу му смета. Во времето на Никола Груевски ДПМН не го сакаше тоа. После едно време СДСМ кога можеше него сакаше, сега дуи него сака тоа. Затоа што вака е... И не знам дали се договарат. Знаете, сите ти имат интерес од таа изборна единица, од тој избор, знаете зошто? Ако се на власт, ќе имаат монопол на власта. Ако се во опозиција, ќе имаат монопол во опозиција. Знаете, не е мала работа да бидеш, да имаш монопол и во опозицијата. Па макар и 8 години да бидеш во опозиција. Ама ти си тој. Кога ќе се промени власта, ти си тој што дојга, ама тоа е малку себично партиски интерес. Не ми одговоривте, ќе одите да. Сами или ќе одите во коалиција? Ние сакаме да одиме највеќе сами. Нисам, во овој момент не се преговара, не се разговара. И јас кажувам најотворено, ако ВМРО ДПМН, ние со ВМРО ДПМН во овој момент, сега ако сакаат некои тоа некако го сватат како порака, ние со ВМРО ДПМН имаме само еден идеолошки проблем. Тоа е ВМРО ДПМН како најантибугарска партија. Ако тие успеат да сменат таа политика, ние сме тука да разговараме со нив за корици. Затоа што на последниот митинг кој ВМРО го организираше, ја видов истата структура што ја гледам веќе подолго време, околу 30 години на митинзите на ВМРО. Да. Тоа се истите луѓе, истиот оној дел од населението во Македонија кој гравитира кон оваа политичка партија. Така што не гледам, може би раководството да, меѓутоа членството не гледам дека има некоја идеолошка промена во поглед на она што го очекува и што го бара од ВМРО.
Видете, јас тоа членство го знам на друг начин како размислувам во оно времето. Па, не... Очигано има многу луѓе, не... лукративно се приспособуваат. Да, меѓутоа, кога ќе го видите, оној приземен дел на членството, оние што искрено веруваат во она што било и што со години се развивало како ВМРО, не мислам дека има тука некоја голема разлика. Јас тука не би се согласил, јас знам таму многу кој размислува, без да ги прашаш размислува на друг начин и се обидува да раскажат и на друга приказна. Ајде сега да не ги именуваме, меѓутоа... Е да, сменете малце филозофијата порано, велеа во ВМРО беше и дека они прво тачат, па после прашуваат што добиваат. Да, така е. Да. Кај СДСМ сега, беше обратно. Сега така, има филозофијата на СДСМ. Прво прашуваат, па после тачат. Професор Јанковски, мислам дека, веќе за жал, факт е дека сите забележуваме идеологијата просто е толку минимизирана веќе во македонскиот политички простор. Имаме групации кои се наоѓаат на едната и на другата страна. Некој по инерција вложил 15 години од животот во една партија, се вика сега ќе продолжам со нив, па шо и да зборуваат, како и да зборуваат. Другите лукративно ги гледаат работите, мене ми е пријател овој што ќе биде министер во СДСМ, мене ми е пријател тој што беше министер во ДПМН, и за жал идеологија многу малку постои идеологија во Македонија. Мислам, ова се сирачиња, идеолошки сирачиња политичките партии. Да. Името се смени, гледам, немаше некоја вака турбулентна ситуација во Македонија околу промената на името, иако кога вие бевте премиери, кога Бранко беше премиер и сиве години, мислев дека промената на името значи политичко самоубиство. Не за политичарот, туку и за политичката партија, меѓутоа, очигледно, перцепцијата и проценката моја била професоре, погрешна. Професоре, вие бидејќи, еве, имате добра меморија, вие се сеќавате дека сега дали беше тоа 99-та година, ама мислам дека беше пред кризата што настана. Ние имавме активни преговори со Грција, Симитис беше тогаш министер за... он премиер, а Папандреу беше министер за надворешни работи. Активно преговаравме, Тошевски го оставивме од времето на Киро Григоров како континуитет на основниот преговарач. Денеска не имаме запис што се преговарало. Се надевам дека треба да има негде по МДР. Па, ја колку што знам, нема тоа, запис. Е, ова е многу интересно, ова не сам го ни знаел. Ние дознавме дека од разговори сме влегле во преговори, едноставно отпосле дознавме, е... како што отпосле дознавме дека сме во пакет со Албанија, кој очигледно пакет веќе се расте. И ние сме имале, ние имавме кохабитација со Киро Григоров година и нешто. Ние сме барем едно 5-6 состаноци имале со Киро Григоров, со Вања Тошевски се викаше, така? Вања, да. Вања Тошевски амбасадорот кој беше преговарач, јас како премиер, министер за надворешни работи, мислам тогаш кој беше, не знам. И секогаш сме имале еден став. Меѓутоа, многу јасно беше тоа, тогаш се разборуваше само за име за надворешна употреба. И вие се сеќавате, ние тогаш ние тогаш од името Слава Македонија и Нова Македонија што претходно систираа грците, променија на Северна Македонија и Горна Македонија, и ние тогаш го пуштивме тоа во јавност. Скок на СДСМ на Бранко Црвенковски, а зорот од странство не беше тогаш толку голем како сега. Тогаш едноставно има билатерален проблем, требаше да го решим. И имаме проблем према Обединените нации. Тогаш ние ако го решевме, немаше да влеземе утре, никој не викаше ќе влезете утре во НАТО и во Европска унија, тогу беше еден проблем кој требаше да се реши. Видов дека нема интерес од страна на СДСМ и тогаш се повлеков, и сега гледате колко е цинична историјата. После 13 години самиот СДСМ го решаваше проблемот, и ништо и не тоа се случи на многу полош начин. Сега и за внатрешна употреба. И за внатрешна, што... и придавката е во основа, сега сме Северна Македонија. Тоа не е мала разлика да беше само за надворешна употреба. Не, само... никако, затоа што сега се менува идентитетските прашања ќе бидат доведени наскоро во прашање. Ја тука би го завршил само за крај едно вака подпрашање, затоа што секогаш ми стоело у глава, како си, како сум го размислил, од каде ВМРО фасцинацијата од СДСМ? Со години тоа го забележувам. Идете. Дали чувството на помала вредност, не, или
Јас не можам да кажам дека во наше време имало некоја фасцинација на почетот. Напротив, јас ќе ја кажам. Значи, мене основната концепција раните 90-ти години беше самостојна Македонија, дури антикомунизмот повеќе го спомнував како еден тренд што се случуваше во цела Источна Европа, отколку некоја намера сега тука да правам колежи во целиот тој свет. Значи, основниот концепт ми беше самостојна независна Македонија. Јас сега ќе ви кажам. Значи, кога падна, односно кога падна, нели, значи, последната формална комунистичка влада, значи, ние, кога ги почнавме првите преговори, Андов е сведок, јас немав никаков проблем. Ние, на почетокот, кога ја ги зборувавме, сакаме премиер или не знам што, ама тоа беше повеќе како трик, нели? Веднаш кога почнавме преговори, ние ретерировавме, се задоволивме со подпредседателско место на председателот, што беше практично немаше... Не постоеше во уставот. Тоа што постоеше во уставот. А може. Постоеше во уставот, ама немаше никаква функција. Постоеше тогаш во уставот. Им кажавме, сакате председател, бирајте председател. Андов каже на почеток, сакам председател на парламент, еве ти председател на парламент. Што сакате? Сакате премиер, сакате председател. И сега Гошев гледам, многу тој е фрустриран од мене, нема текст да не напише нешто од мене. Нека се посети, дека јас му кажав да бира што сака. И тој првиот избор беше јас, сакаш председател? Не. Јас сакам да биде ова, како се вика, премиер. Окей, биди премиер. Председател на држава? Немаме председател на држава. И мене ми вика Божин Павловски. Вика, имаме една идеја. Кажи Божин Павловски. Архиепископот Михаил. Да, Михаил. Јас со Михаил претходно една средба животот немам остварено. Викам, идејата ми е добра. Се консултирам со партијата, така, нема проблем. За нас па беше тоа како идеја. После дознавам дека Божин Павловски во договор со Гошев го има направено тоа сценарио за Михаил да биде. Тоа е Божин Павловски, овде што... На мисла. Што беше отворено досието во... Да не го згрешам. Што во време на време од Австралија држи лекции. Да правиме во Македонија. Сега е во Австралија, да. После дознавам дека и тоа е сценарио. Окей, оди Гошев на Централен комитет и неговите го рушат тој концепт. Станува Киро Глигоров со некоја своја група. Значи, Гошев не е срушен од мене, Гошев е срушен од своите. После две години, после една година, па ги е експертската влада. Повторно, ние немаме ова кворум, му го враќам, сада само првиот мандат го дава на Гошев. Гошев се вртка еден месец или колку беше таму времето, или не знам, да, 15 дена, 20 дена, повторно е срушен од себе. Еве, нека си провери Гошев, дека и тоа му е завера од луѓето на Киро Григоров, да не биде тој премиер. Тоа и го наоѓаат Бранко Црвенковски, кој во тоа време е релативно анонимен, еден од најмладите таму, да биде некаков пандан на мене, нели така? Да, кој без да научи и без гословата за натот. Така е, тоа е втора приказна, нели? Меѓутоа, во тоа време, значи, сакам да ви кажам дека не, ние не сме имали проблем со нас, тие имаа проблем со нас. Знаете кај е проблемот? Тие се сеќавате, ние бевме прва политичка партија во време на распад на Југославија, месец и пол два не ни даваат мандат. Па Киро бараше 4 премиери, па одби, па на крајот сам без консултација го назначи Никола Кјусев за премиер експерт. Едноставно, тие не можеа да сватат дека ВМРО-ДПМН како најголема политичка партија во првиот состав треба да има некакво учество во власта. Сите нивни комбинации 8 години што ги правеа беше ВМРО-ДПМН да не учествува ни со тројца министри. Еве и сега ако може ВМРО треба да се забрани, така викаат, треба да се прескокни за да се реши прашањето на промената на уставот. Ќе видиме како доаѓаат избори, ќе видиме како ќе поминат. Известни се промените што се навестуваат во тоа, меѓутоа да почекаме изборите, секогаш се непредвидлива работа. Да ви се заблагодарам на денешниот разговор и да, се надевам ќе се видиме повторно во некоја
друга да. прилика и ќе имаме повторно можност да разговараме вака, да се подсетиме. Меѓутоа не и да се подсетиме за тоа што, знаете, ние забораваме дека од историјата ја црпиме иднината, односно ја градиме иднината. Така, тоа оно што забораваат нашите и политичари и генерално која лидерот, оној што историски лидер што ги носеше да. Историските одлуки, која ќе каже дека не треба да гледаме назад, а да гледаме напред, сепак оно што било назад, оставите како траги, како ќе се движиме напред. А, професор Јанковски, ви благодарен на интервјуто. Мислам дека отворивте некои прашања кои беа подзаборовени, па дори ја самиот ги имам подзаборавено. Да. Мигата, добро е вака да се подсетиме на, на некој момент. Точно да знаеме кај се движиме. Да, кај се движиме. Ви благодарам уште еднаш. Ви благодарам. Ова беше емисијата «Звукот на политиката».